По осми пат, Основното училиште Свети Кирил и Методиј во соработка со Француската алијанса го организираа Франкофонскиот театарски фестивал, кој што е еден од проектите кој влегува во редовните активности на ова основно училиште во рамките на раното изучување на францускиот јазик. Во Основното училиште Свети Кирил и Методиј, францускиот јазик се изучува од најрана возраст во билингвалните паралелки. Театарот го одбравме како форма во која што учениците можат на уште еден начин да го вежбаат францускиот јазик, да го изучуваат и да го применуваат. Токму театарот, затоа што во театарот не само што ќе ги покажат своите можности за глума и за движење на сцената и сценографија, меѓутоа ќе покажат и колку добро се снаоѓаат со францускиот јазик. На овој театарски фестивал гостуваа неколку градови од државата, а истиот има и натпреварувачки карактер. На оваа манифестација своја поддршка дава и Општина Битола. Денес еглетката беше навистина задоволство да се видат толкав голем број на ученици кои што се натпреваруваат, а секако сакам да споменам во оваа прилика дека ова е една и од активностите во јубилејот кој што Општина Битола заедно со Општина Епинал од Република Франција. На фестивалот има повеќе учесници од повеќе градови, како од Крива Паланка, од Неготино, од Битола има и од различни, Лозово и уште неколку места, значи доста е познат сега овој фестивал, веќе секоја година имаме се повеќе учесници, со цел, значи, учениците да се забавуваат со францускиот јазик и на поинаков начин да се запознаваат со француската култура и со францускиот јазик. Наредната 2018 година, Општина Битола и Општината Епинал од Република Франција ќе прослават 50 години од збратимувањето, а по повод овој јубилеј ќе бидат организирани бројни манифестации.